Predstavu vam posebno čestim zadovoljstvo da ih pozdravimo našim prijatelji od Srbija, odlično kod Belgrad, da im posjećam da odredujete u našem pregazni štip. Kako čovjek od osaka sportov, mnogo dobro znam da ga ovaj nedobrotno mjesto ustekljuje i na novi prijatelji i poživljujenje na sadešnjite vrsti među vada naroda. Спортот обединува без оглед на тоа дали станува спорт за превари на паркет, душек или стадион или преку бројните спортски дисциплини. Што би рекол паноскиот борнер Джоши Балашевич, принцип е ист, а остало за нијанси. Ветерани и кошаркашки клуба Стивол, Нов Белград, Република Србија. Od Nov Belgrad, Jenić. Prašinac. Broj 17, Lopičić. Broj 18, Kočević. Broj 10, Topić. Драги гледачи, во прекрасниот амбиент на еден од рестораните на хотелот Изгрев го започиваме разговорот со представниците на ветераните, кошаркарските ветерани на градот Штип и на Нов Белград. Во чест на роден денот на градот, 8 ноември, празникот на Штип се одржа меѓународна кошаркарска средба, реков ветерани Штип и Нов Белград. Еве разговорот ќе започнеме со најглавниот виновник за оваа средба, Методи Петров, кој што во организација со локалната самоуправа и конфекцијата МНДТ конфекција ЕМ успеа да го привлече вниманието на штипската спортска јавност со донесувањето на една прекрасна генерација кошаркарски ветерани од Нов Белград. Па еве како дојде до ова реализација. Па првично сакам да се заблагодарам на нашите гости од Нов Белград што еве на еден начин излегува пресет на дел од прославата, нели, за ослободување на нашата општина. И да кажаме на голема благодарност до конфекцијата ЕАМ и господинот Никола Патраклиски, кој што заеднички, нели, заедничка режија, успеавме да караме прекрасни луѓе
од ветеранскиот дел на кошарката. Се надеваме дека, еве, не врзам разговор со нив, дека се најпријатно изненадени од целата организација. Мораме да ги спомнеме и останатите чинители на целата работа, значи локалната самоуправа и делот, нели, како еден промотор на спортските активности, нели, на нашата општина и секако, нели, релациите на спортските клубови. И морам да ги спомнам, нели, во секој случај и Универзитетскиот спортски центар при Универзитетот Гоце Делчев од Штип, што ни излегува, нели, во пресе да овој квалитетен надпревар го одржеме во објектот Јордан Јалков и се надеваме дека еве ќе бидат и нашите гости задоволни од самиот терк на амбиент кој што еве се случуваше во спортската сала. Да, овде се гостите, ќе ве завалам да ни се представите и првичи впечатоци за денешниот надпревар и за средбата со Штипјани. Да, добро вече, јас сум Радослав Јеленич, капитен сам ове екипе и најстари играч, има веќе 60 година. Захвалјам се домаќинима кои су заиста били љубазни и одмогучили нам добре услове. Утакмица е била одлично организована. Много е лепо што постои и у Штипу. Ми у Новом Београду негуемо да и старији људи играју кошарку, да се баве спортом, и то би препоручио свима. Тако да, кажем, ни нам било тешко да дођемо. Драго нам ако смо било и малим делом успели да допринесемо слављу града Штипа који слави свој дан ослобођења. И, кажем, још једном би се захвалио домаћинама на лепим условима које смо имали овде. Имаме уште један гостин, ќе ве завалам да се представите. Александар Милјевић, ја се, да сам би да тео допуним нашата капитена, то је да је организација била феноменална, да је утекмица била феноменална, да је противник био одличан, да је утакмица била одлична и право вам кажем, уживали смо сви у утакмици, а поготово у овоме гостопримству, како сте нас примили, то не може речима се опише. Ке се навратиме на надпреварот, сакам еве пред гостите да изнесеме еден податок. И од 1961 година во април месец во Штип, во дворот на гимназијата се одигра четвртфинален куп надпревар помеѓу кошакарите на тогашниот Текстилец и на Црвена Ѕвезда. Тоа наставна генерација на капитенот Колаковиќ. Ѕвезда во саботата беше пристигнала во Штип и кога ги виде на тренинг кошакарите штипски и нивното знаење, по една постапка Колаковиќ е донесен со воз до Велеса, од Велес со мотор, велосипед, со таксист е донесен непосредно пред надпреварот и тој беше решевачки момент да даде 35 коша. Значи, интересен податок, да се подсетиме, и еве сега, после толку години, повторно доваѓа екипа од Србија. Да. Збор, два коментар за... Па, нисам знал за ту причу и врло е занимљан. Тоа е 61, значи, прошло е 50 година, ја не памтим то време, али, кажем, опет, врло занимљива прича. Да. Тука сигурно тоа го знае Методи Петров. Почетоците на кошарката се овде во гимназискиот двор. Сега има убави услови, рековте предмалку, гест добар на Универзитетот Гоце Делчев со она прекрасна сала. Има ли шанса ваквата традиција да продолжи? Први че контактите се воспоставени. Еве, сведоци сме дека има Лига на ветерани во скоро сите соседни земји. Дали може да се направи некој турнир, да речеме, како што беше пред квалификација, односно пред Европското правенство во Литвани, кога имаше турнир во Словенија? Јас цврсто стоам на тоа дека не нешто што сам, еве, рекол дека не сам го спроведа за активност. Еве сега имаме комуникацијата со овие прекрасни луѓе од Нов Белград. Тука и секретарот на Општина на Нов Белград. Значи, може да се потикне фактички една феноменална иницијатива за сближување, на поголемо сближување на екипи, да речеме, од и од Босна, и од Словенија, и од... Зошто тоа да не биде еден ревијален надпревар, да речеме, во пионир во Нов Белград. Еден прекрасен амбиент за организирање. Ние секако ќе одговореме на секако вид на барање на нашите пријатели од Нов Белград. Се надеваме дека тоа ќе биде во скора иднина. Секој и дел од вашата екипа ќе биде на целиот тај
дел или патешествие, да го речеме, на овие ветерани, луѓе кои што се активно се бавеле со... Јас сам многу мал, да речеме, во споредба со нив, меѓутоа организацијскиот дел покажува дека спортот ги врзува луѓето. Не е битно од каде се, не е битно кој сте, што се. Еве, ние прв пат се гледаме со овие луѓе. На еден начин, уште првичниот контакт беше супер кога ја доделував опремата на нашите гости за игра. Се гледа дека тоа са пријатни луѓе, дека са фини луѓе, дека сакат да се дружат, дека сакат да се забавуваат на еден начин. Ние како организатори ќе ги пружиме максимум што можеме да што поголем впечаток оставиме кај нели па кај подоцнешните нели впечатоци кога ќе се вратат во Нов Белград и сите тие релации. Поголемо сближување во секој случај е неминовен, ние сме исти народ, така да се надеваме дека таа соработка што поскоро ќе продолжи. Што вели традицијата кај вас со Србија? Дали има некоја лига на преверување на ветерани? Да, и еве да, момент за... Има у Београду и стари играју, ево рецимо ми смо летос ишли, ова наша екипа, на јан турнир у Босну, односно Републику Српску, били смо у Новом Граду, де је било 6 екипа, де смо се дружили 3 дана, тако да чујем да има и у Цазину, исто у Босни, да има у Словенији, тако да постоје и турнири и има људи који су већ у годинама нису престали да играју. Tako da ako smo malo doprinali da se i ovde u Štipu ti veterani malo okupe i zaigraju, vrlo smo zadovoljni zbog toga. Vaš komentar? Sjajno. Sjajna ideja i ako nas pozovete mi ćemo uvek doći ovde, a i vama bih teo da se zahvalim što ste ovo lepo medijski sve ispratili, tako da stvarno ovo zaslužuje ne samo ovi klinci ili aktivni igrači, nego i mi veterani da... Eto malo da nas medijski ispratite, da se košarka igra i posle neke aktivne karijere. Košarka je u Jugoslaviji staro je bila jedan nacionalni sport. Ta ljubav ostala je i kod nas i kod vas, tako da treba to širiti dalje. Неминовно е прашањето за резултатот, ќе го ставиме понатаму. Сигурно жарот на борбата си го носи своето. Првичо, еве, воспоставувајќи нови спортски релации, тука се необходни прашањата и од економскиот сектор. Сигурно овде во Штип, во ова генерација, во вашата има и успешни бизнисмени. Може ли таа соработка да се прошири, да се најдат некои пријателски, некои заеднички економски врски? Бевме дел од некогашната југословенска заедница, па може ли обновување овој спорт да биде спона и сближување и на овие економски релации? Не, па дате што, мене е кошарка многу помогла у мом послувању. Значи, сви мои неки бивши пријатели, бивши кошаркаши, све су то се негде наши, неке везе се најдју и ето контакти, едноставно бизнес се лакше... Продичи контакти. Ба, нормално, и овај, постао се многу лакше ради него кад... Zbog košarke mi je mnogo lakše bilo ući u posao i razraditi posao, verujte mi. A evo i ovo je jedan od tih kontakata gde možemo napraviti ne znam šta, ali možemo sigurno nešto napraviti. Da se navratim, sakam mislenje na gostite za denešnjot napravar. Kako беше почетокот, како тече првите минути секојаш, почетокот е загревање и испитување на силите? Чињеница е да смо ми слабо почели, да е први дел утакмице протекао у надмоћи домаћина. Da li su bolje upoznati sa košajima, sa atmosferom u sali, navijanje tu bilo. Međutim, kad smo se malo sabrali, kad smo se privikli, počeli smo da stižemo i na kraju uspeli posle produžetka i da pobedimo. Vaš komentar? Sjajna utakmica i da se zahvalim stvarnom protivniku na sjajna igra. Nemam drugi komentar, sve je sjajno bilo. Ja sam oduševljen. Методи Петров нешто зачина околу опремата, дали имаше некои подароци, бидејќи тука рековме дека еден од главните организатори е модната конфекција ЕАМ. Па ево, ми смо се упознали са господин Колетом и дружили се лепо. Обечано е да сутра обиђемо негове погоне, да видимо како то изгледа и једба чекамо да то видимо. Ја нисам ни знао да овако нешто постоји у Штипу, верујте ми. I prijatno sam i iznenađen. I kad mi je gospodin Kolo rekao par nekih podataka, ja ne mogu da verujem, ali ne znam, mislim, baš ono prijatno sam iznenađen. Da se negde radi van, ne znam, ovih centara kao što su Skoplje, Beograd i nisam znao za podatak da ovde fali trenutno 1600 ljudi za posao, da ima posla, a da nema ljudi. To nisam čuo nigde, verujte.
sjajno, sjajno. I ima li šansi ova gostoprimstvo u Štip da go vozratite, odnosno da se organizira nadprevar, revanš, jedan vid? Znajem je deka tuka nekada vo oktobr, vo dekembri, mislim, denot na Beograd. Ja mislim da je to već dogovoreno i da ćemo mi svakako uzvratiti gostoprimstvo. Ne znam da ćemo moći tako dobri da budemo domaćini, ali potrudit ćemo se. Trudit ćemo se, ali mislim da vas ne možemo prevazići u domaćinstvu i u gostoprimstvu, ali ćemo se truditi da damo sve od sebe. Да ме збори на господин Петров околу денешната организација, дали има нешто да дополни? Добро, јас секо сакам да ја честитам за победата. Тоа беше тесен резултат, значи во регуларниот дел заврши 47-47, меѓутоа еве господин Тацо во последните секунди на првото продолжение си го стори за своето, даде си кош. Не сакам тоа, мајче. И со 49-47 заврши првата меѓународна утакмица или надпревар за ветерани, значи ветерани на Нов Белград и на Штип. И се надевам дека на реванш средбата со друг теркна тактика, со друга подготовка. Морам да спомнам дека по еден разговор моите драги пријатели се два пати у неделата во сала. Меѓутоа, овој состав што беше нашио, прв пат после 20 и неколку години, значи после откажувањето, од активно играње, влегуваат во еден дел на надпревар, така да секој осет, не зборам сега за оние нели, баскет термини што ги имат по спортските сали во Штип. Меѓутоа, за еден ваков надпревар, се надевам дека првично, ајде па да ја оставиме, може би нашите гости ќе беа лути, па немаше да вака да со големи нели епитети да зборува за гостопринството, за организација, за ова. Па е, ајде, нека ја честита победата, се надеваме на реванш во Нов Белград и се надеваме ќе победе. Знаете што, ја би само волео, ако би овај наш долазак ја постакао мало и ове ветеране у Штипу, да се мало више окупљају и играју, јер чуло сам да они не играју, јер тако? Е, ако би допринели томе да мало и они крену да играју, ја би био исто јако задоволен. Што вели протоколот, тебе тука забележувам, а и реков би во организацијата учествува и локалната самоуправа. Тука е представникот на градоначалникот, тука се првите луѓе на општина Штип, што ќе рече дека со внимание се следи вашата посета. Што предвидува протоколот, тебе гостинот рече дека ќе се посети просторијата на конфекцијата ЕАМ Штип, има уште многу нешто да покаже. Каква е сценаријато за нивниот престој? Па јас уште првично, нели, со големи епитет го кажам, нели, заинтересираноста на нашата локална самоуправа за овој надпревар. Значи, првично успеавме да влезе во генералната проба, нели, за прославување на ослободувањето на градот. Значи, во програмата? Да, во програмата на ослободувањето на градот. Второ, да речеме, со отварање на официјалниот дел на надпреварот, да присуствуваат, нели, делото требаше да како што го замислиме, така и испада. Меѓутоа, спречеността на градоначалникот, нели, го стори своето, меѓутоа и представниците од нашата локална самоуправа излегува пресен, значи го отвори овој надпревар со пригоден, нели, збор за од официјален поздрав од страна на градоначалникот. И еве сега овде во ресторанот Изгрев, нели, присуствуваме моментално на вечера на официјал, да речеме, неофицијална првична, според мене, еве, дај Боже, да речеме, да нашата општина има издворени прекрасни релации со општина Нов Белград, па се надеваме и ние како спортски колективи ќе го најдеме, нели, својот дел на меѓусебната, нели, соработка, разбирање со нашите добри пријатели од Нов Белград. Некогаш сте биле идоли на помлади генерации. Знаеме сега каде е кошарката. Има телекомуникации, сателит, се следи кошарката, она неофицијална светско првенство преку NBA лигата. Ги знаеме вашите потези, реков ви, бе сте идоли на вашата генерација. Дали нешто вие, како да речеме сега пензионирани кошакари, прифаќате некои новитети од кошарката? Во ваше време беше хорокот, беа оние карактеристичи кошеви на
ќе го споменам Радивој Корац, она како женско фрлење или Фарчиќ, вашиот од Партизан. Има ли некои новитети кај вас, односно се уште постојат ли рефлексите? Да, сватам што ме питате, нормално да покушувамо да уведемо те новитете, али опет, знаете што, она стара школа остае стара школа. Те што ми се тешко менјаме, наша кошарка е потпуно другачија коју ми играмо од неке од ове кошарке. Мислам да се во оној старој Југославија лепша кошарка играла него што е сада. То би се чини, мада време нормално не може се поредити тоа време, али чини ми се се лепша кошарка играла. Она одбојка на како беше на Кичановиќ и Славниќ против Руси. Не само тоа, него знаете што ја кошарку не сватам само како трчи и шутирај, него дајте малу вклучите мозак, малу неке акције, нешто тако. Тоа е некад било, сад све се другачије мало игра. Мада да вам кажем, морам кажем да е Македонија ове година на Европско првенство јако лепу кошарку играла, јако дисциплиновано и се сјајно. Сјајно. Не знам, стварно навијали смо тамо из свег срца за вас да буде што више. Четврто место е успех, али могло е више да е можда била само ротација играча веќа, али сјајно е. Четвто место. Од тотални анонимуси на Европското првенство, она дисциплина не игра доведе до резултат. Али заборавив се како се селектор зове, али он е направио добар тим. Докузовски, да, сјајан тим е направио, де свак био подреден тиму и то се тачно видело да е то тим со добрим поединци, мислам Илиевско знамо веќе годинама игра. Перо Антич исто нормално играл во Црвеној Звезди, Гечевски, све што се повредио, може да е био мало да е играо, може би то било можно боље. Чини ми се се у полуфиналу и финалу мало уморили и да ту е стало, могло е више да иде. Добро, имаш и пријани и судиите тука. Сјајан тим. Слажам се со вама, али чини ми се да е Македонија направила изузетан успех и за промоцију кошарке, а и за саму Македонију. Силно ми интересира каде се оние ваши звезди, еве ги спомнаме, Кичановиќ, Славниќ, Дали Пагиќ, и Србија имаше доста силна репрезентација меѓу тоа, потврли годинава. Имате ли сознание каде се бившите ветерани, како се, дали се дружат, дали доваѓаат на некои напревари во рамките на... Ја не знам, мислам да Срећко Јарић, он игра редовно кошарку, Зоркиќ из Партизана, за остале Богосавље мислам да исто игра. Možda igraju negde, a da ja ne znam, ali pomenuli ste evo sadašnju košarku i ovu koju mi igramo. Sadašnja košarka je zasnovana pre svega na atletizmu, na velikoj brzini, na snazi, na skoku. Mi svakako u tome ne možemo njima da kopiramo ih u stvari. Ono što možemo to je da mi po dva, tri puta nedeljno treniramo, znači da iskoristimo tu priliku da se rekreiramo, da se od svakodnevnog, stresnog možda posla ili bilo kakvog odmorimo i da kroz to naše fizičko angažovanje potrošimo tu negativnu energiju. Tako da je to naš motiv, a ne više neki ni rezultati, niti možda napredak u tehnici ili ne znam čemu u igri. Zato što drago nam je pobediti, ali je lepše druženje. To je ono, lepo je, ali druženje je ona prava stvar što i posle tog treninga i posle, evo vidite ovako, predivna atmosfera stvarno. Za kraj što ki poročite na našte gledaći vo Štip? Sve najbolje, oduševen sam Štipom, stvarno. Ne znam, bez teksta sam, stvarno fenomenalno. Fenomenalno. I pravo da vam kažem, doći ću kad god bude mogao, ako me doći ću stvarno ovde, najlepše uspomene odavde nas. Ja bi u ime naše ekipe i u ime Novog Beograda pozdravio sve građane Štipa i poželeo im srećan praznik. Da se nadevame, daj Bože, da go organizirate ovaj revanš natpreva pa i naša ekipa da prisustuva tamo. Pa, kažem, već smo isplanirali to i očekujem da se to desi. Toto, tvoj komentar. Dobro, ja se potpuno se slagam sa izjavite na mojite dragi prijatelji. Tako da, taktički odel si je stori работата, znači si kaže alovito. Зашто и како, пред се приоритет на дружба, приоритет, да речеме, на видување, до скоро видување, да речеме, и се надевам дека на тактички план ние ќе победеме во Белград. Сакам да ги поздравам фактички сите, сите мои пријатели, што сте овде нови, да речеме, од Нов Белград, се надевам дека ќе возвратиме на посетата. Мислам дека ова беше најдобра покана
во предвечерието на празникот на градот, една ваква дружба, една ваква пријателска такмица која се надевам да ќе премине во традиција. Јас си благодарам. Хвала и доведување, пријател. Сакам само едно признание на телевизија Ирис, спортската редакција, нели, од името на кошаркарскиот клуб Астиво и на луѓето кои што ви гледате позади мене. Лично сакам на вас, еве, ако ми дозволи камерата, да идам да ја земам. Телевизија Ирис, благодарам дека секој пат на сите мои активности и активностите кои што еве го красат, да речеме, Штип како спортски активности, сакам лично да ви го дадам ово признание за една успешна соработка. Благодарам. Не ми останува ништо друго, се заблагодарам, бидејќи признанијата вакви се доделуваат за нешто што сме го изработиле, а нешто што вие сте го поттикнели и го направиле. Ова признание е благодарение на ова другарска средба меѓународен надправар. Јас кажам дека телевизија Ирис секој пат за сите моји активности како медиумски покровител секој пат е на прво место и се надевам дека таа соработка ќе продолжи и понатаму. Моите информации се и ваши информации и се надевам дека ќе имаме и повратна информација од она што ќе се случува во Нов Белград. Сакам уште еднашка да се заблагодарам, значи, за доаѓањето на моите драги пријатели од Нов Белград. Успешно да се вратат назад со позитивни вакви, да речеме, иако е има не позитивна критика, да речеме, на тоа што се е случувало и што ќе се случува. Тога не. Да, речем, да. Благодарам. Ще еднаш, благодарам и здраве, дай Боже да се видиме пак. Нашите гости тука, нашите од локалот, лично на за нели идни спортски покровители и организации на Батаколе. На Батаколе. Говориме така, ако е живи и здрави. А може и да се испомешаме, ќе. Што тоа е поклон за цела на Бај Ревијалон меѓународен кошаркарски. Ајде, ајде, ајде. Сваме веќе дозволе. Како да што? Да задоволиме сва чула. Имаш очи, имаш нос. Да доведе Сашо Караколев, некогашен ни дел, но на комбинација кошаркари од Штип. Се реде, работник, текстилец, Астиво. Збор два за денешната атмосфера, една прекрасна соработка помеѓу Штип и Нова Белград во овој меѓународен натпревар, во кој што секако со дошен пиетет се цена по тези ти на вашите Штип и на вашите Штип. Добро вечер на телевизија. Јас морам да кажам дека сум стварно воодушевен од ова наша постапка на Штип Белград. Штип, през теки слушал, ние како најстара генерација, плаќа на генерација, кои живеле за 2002-та година, сите се собравме заедно и баш по тепреме, да кажеме, со Белград, живеме на добро такмица и денеска победи, постигнуваме нека добро. Не може би причината е во тоа што фани на жарка некој беше се играше. Годините мина и се има се помалку време за тренинг. Знаете што ние еве за Стиво и еве ветерани, ние ни еднаш не знаеме да се собереме да направиме еден тренинг, два да можеме да се здружиме, да се знаеме ние, знаете вие дека ние 100 години заедно, и тоа гостите од Белград се гледа дека они имат веројатно, како ќе кажеме, да бидеќи имат унијал тренашки компенери. Значи се они дружат со тежавата, ние ќе покушаме, значи ова е добар повод, да почнем ние да вземе ниви да станеме, да вземе да тренираме, да можеме да се спеваме, а наредни пат кој ќе во Белград, тоа ни ги поведеме, зашто да ни ги поведеме, сака да ни поведеме. Тоа е доказ и за ваше добро, бидејќи еве со не тренинг, со општество добро тргнав кошарката, имавте пристоен резултат, не решено порасно положение. Каде правите шо? Еве, јас ќе кажам у кошарката со многу време, 30 години, мислам дека победи по стрекниот, тоа мораме да читаме, фарно, те се тига. Добро, апиенто беше добар, добро судење и мора да кажем на крајот на тета, значи ги си благодариме на локалната самоуправа, на Теколе шо викат ЕМ и нормално да чекеме кои беа сите организатори, Астиво и Шкашки клуб. Тоа е тоа што може да кажем, значи тварно добро, супер.